Добро вечер. Дневник 2 на регионалната телевизија О2. Во него со новите чартер автобуски и авионски линии од Букурешт и Темишвар до Охрид се очекуваат 10.000 туристи од Романија. Отчет за сработеното во изминатите две години денеска даде директорот на МЈП Проаква. Фондот за здравствено осигурување на Македонија воведува нова пракса на отворени денови за осигурениците и нивните идеи, предлози и прашања. Жителите на Дебрца повторно без електрична енергија. Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството, работна единица Охрид, ги посети земјоделците од Горно Лакочерей. Пресконференција во СДСМ, демант од Обштина Охрид. Премиерно вечерва ќе се изведе представата «Вечера за глупаци» од страна на актерската екипа на Народниот театар од Охрид. Во дневников и избор од вестите од светот и спортот. Гледајте не! Десетилјади туристи од Романија ќе ја посетат Македонија во рок од 3 години. МЈП Проаква со отчет за сработеното во изминативе 2 години. Во Соединетите Американски држави полицијата изрешета психичко болна и бремена жена. Со новите чартер автобуски и авионски линии од Букурешт и Темишвар до Охрид се очекуваат 10.000 туристи од Романија да го посетат Охрид за помалку од 3 години. Генералниот менаџер на Фибула од Романија, Мухарем Мавису, изјави дека големиот настан по повод прославата на 20 години успешна работа е најголем настан од областта на туризмот кој се одржал на балканските простори и кој ќе придонесе за популаризирање на Охрид како дестинација за посета на туристи. 10.000 туристи од Романија ќе ја посетат Македонија во рок од 2 до 3 години, изјави генералниот менаџер на туристичката агенција Фибула од Романија. Тој најави дека оваа година има две чартер автобуски линии од Букурешт и Темишвар до Охрид кои ќе се обраќаат секој петок, а веќе од следната година менаџерот најави дека ќе има авионски чартер линии од Букурешт и Темишвар до Охрид. Романија is living around 60,000-65,000 Macedonians. Во Романија живеат околу 60.000, односно 65.000 македонци. И нашата прва цел беше да ги привлечеме токму нив да дојдат и да ја посетат нашата држава. Ке направиме се што е во наша можност за да ја промовираме Македонија и мислам дека и владата ќе не поддржи со тоа што ќе ни овозможи рекламни материјали, медија планови и слично. Мавису изјави дека сите романски агенции покажуваат голем интерес за убавините на Македонија и нејзината историја. Тој вели дека сите ние сме луѓе од Балканот и имаме многу слична култура, храна, пијалоци, па дури и зборови, што е многу важно за нашата соработка. Горд сум што го направивме најголемиот настан од областта на туризмот воопшто на Балканот. Поканивме 150 туристички агенции само од Романија и мислам дека ова е многу голема можност за развој на македонскиот туризам. Генералниот менаџер Мавису изјави дека големата прослава по повод 20 годишното постоење на Фибула и успешното унапредување на туризмот е само почеток на промоцијата на Охрид, зашто станува збор за најголем настан од областта на туризмот на Балканот и се одржува токму во Охрид. Тој додаде дека за Брку ќе сме сведоци на енормната заинтересираност за Охрид како дестинација за идните туристи. Отчет за сработеното во изминатите две години од страна на МЈП Проаква. Директорот на предпријатието Томе Паскаловски истакна дека за овој краток период успеале да ја консолидираат финансиската состојба на предпријатието, навреме да исплаќаат плати кон вработените и да набават нови необходни средства за работа. Тој додаде дека во иднина очекуваат предпријатието да работи со добивка. МЈП Проаква со намалена финансиска загуба во изминативе две години. Директорот на предпријатието Томе Паскаловски поднесе отчет за сработеното за време на неговиот двегодишен мандат. Како што истакна Паскаловски, успеале да ја намалат загубата на предпријатието за 28 милиони денари и да ја зголемат наплатата за 30%. Тој додаде дека со сите овие мерки успеале да го вратат дигнитетот на предпријатието. За овие две години направивме многу, а најголеми промени направивме во внатрешните процеси. Значи, воведовме процедури на работа, воведовме нови систематизации, воведовме нови процеси и нови
решение околу приходната и расходната ставка на фирмата. Директорот Паскаловски нагласи дека во претходниве две години набавили и неколку нови машини потребни за изведување на потребните зафати на кои учествувале во овој период. Меѓу другото, Паскаловски потенцираше дека од страна на локалната и градоначалникот Бакрачевски навремено им били исплатени побарувањата кои ги имаат од општина Охрид. Од МЈП Проаква посебно го истакнуваат фактот што почнале редовно да ги исплаќаат за останатите плати и придонеси кон вработените. Вративме голем дел од долговите околу 70 милиони денари, по основ на блокирани сметки од управа за приходи заради неточно и незаконско пресметување на некои давачки, вративме краткорочен кредит кон Шпаркасе банка, вративме огромен дел на побарување кои ги имаа нашите вработени, нажалост за неисплатени хранарини, патарини и слично, и редовно, од кога сум јас директор, секој месец се зема плата. Од МЈП Проаква напоменуваат дека очекуваат за скоро време решавање на проблемот на институционалната поставеност на предпријатието, со која во голема мера би се подобрила финансиската стабилност на предпријатието. Оттаму додаваат дека во иднина очекуваат предпријатието да почне да работи со добивка, со што би го подобрили водоснабдувањето кон корисниците. На денешниот отчет за финансиското работење на МЈП Проаква, директорот на предпријатието Томе Паскаловски, покрај извештајот за финансиското работење, најави и други проекти со кои ќе се подобрува состојбата во ова јавно предпријатие. Тој нагласи дека за околу 2 месеци ќе биде готова студијата за санација на колекторскиот систем, а додаде и дека ќе набават нови машини за извршување на работните обврски. За 2 месеци ќе биде готова студијата за санација на колекторскиот систем од Пештани до Струшкиот дел од езерото. Директорот на МЈП Проаква Томе Паскаловски истакна дека оваа студија, која ќе биде подпишана од страна на владата на Република Македонија, ќе биде појдовна точка за понатамошно подпишување на договори за инвестирање во тој дел. Во тек се исто дел инвестиции исто за колекторот од ИПА фондовите, значи од Европската Унија, каде што приоритет се дава на пречистителната станица, колекторот од Радожда до Струга и сепарација на секундарната и атмосферската канализација во Охрид. Паскаловски потенцираше дека активно се вклучени и во делот на активностите за изнаоѓање стратешки инвеститор, како и во инициативите од европските фондови. Сега сме влезени во една постапка со ова асоцијацијата на комунални предпријатија на Македонија, преку владава наша, преку Министерство за транспорт и одито, кај што ќе има набавка на возила од преку словенската влада, каде што 50% е грант. И тука имаме даено спецификации, партиципираме, бараме за камиони, кипери и слично. Од МЈП Проаква истакнуваат дека овие проекти и инвестиции се во насока на подобрување на целокупната состојба на предпријатието. Пронајдени масовни гробници со околу 1700 тела на заробени ирачки војници. Гробниците се во градот Тикрит во близина на американската воена база. Ирачките војници се убиени од джихадистите на исламската држава. Телата ќе бидат идентификувани со ДНК поради тоа што голем број семејства никогаш и не добиле потврда за смртта на нивните најблиски. Во продолжение, во САД, полицајци убиле психички болна и бремена жена. 34-годишната Дженета Райли е изрешетена под сомнеж дека ќе повреди некого бидејќи во своите раце држела нож. Дженета била зависник од дрога и алкохол, а сакала и да се убие. Двајцата полицајци, за да се оправдаат, откако ја убиле младата жена, и ставиле лисици на рацете. Гробници со околу 1700 тела на заробени ирачки војници пронајдени во градот Тикрит во близина на американска воена база. Војниците биле убиени од страна на джихадистите на исламска држава. Откако војската неодамна го ослободи градот од исламистите, иранските форензички тимови започнале ископување на телата од 12 масовни гробници. Голем број семејства никогаш не добиле потврда за смртта на своите најблиски, па поради тоа телата ќе бидат идентификувани со користење на ДНК примероци.
До сега извлекле остатоци од околу 20 тела. Ирачките војници биле убиени во јуни 2014 година, кога ИСИС објави фотографии и видеоснимки од екзекуциите на шиитски војници. Според изјави на сведоци, джихадистите пред да ги екзекуираат војниците, проверувале дали се шиитски војници, а откако ќе потврделе дека се шиити, веднаш отворале оган врз нив. Овој масакр се смета за еден од најмасовните поединечни злочини во деценискиот конфликт во Ирак. Полицајци убиле психички болна бремена жена. Под сомнеш дека ќе повреди некого поради тоа што имала нож. Полицијата ја изрешетиле 35-годишната Дженета Райли. После инцидентот, незиното семејство открило дека Дженета била психички болна и бремена. На видеото се гледа како двајца полицајци истапуваат пред бремената жена и пукаат во неа бидејќи жената не сака да се предаде. Гардијан коментира дека Дженета била зависничка од алкохол и дрога, а се заканувала дека ќе се самоубие, но и покрај се, полицајците не смееле да пукаат во неа и да ја убијат, за да ја оправдаат својата акција, откако ја застрелале и ставиле листици на рацете. Со ваквите случаи во САД, во кои доаѓа до полициски престрелки без причина, автоматски и дава кредибилитет на приказната за полициската бруталност. Фондот за здравствено осигурување на Македонија воведува нова пракса на отворени денови за осигурениците и нивните идеи, предлози и прашања. Денеска во Струмица, директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, Сашо Стефановски и директорот Орхан Рамадани, во рамките на работната посета на подрачната служба на Фондот во Струмица, директно ги информира осигурениците дека вратите на ФЗОМ се отворени за сите нивни дилеми и потреби кои се во надлежност на ФЗОМ. Сашо Стефановски, директор на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, информираше дека од оваа недела, четврток, 9 април 2015 година, отворените денови на ФЗОМ ќе се организираат секој четврток од 10 часот до 15 часот во просториите на сите 30 подрачни служби на Фондот. Овие отворени денови се дел од заложбите на Фондот за информирани осигуреници кои се активни учесници во процесот на креирање политики за подобро функционирање на Фондот за здравствено осигурување. Би сакал да кажам дека оваа пракса очекува да донесе нови идеи за работа на Фондот за здравство, бидејќи со самото доаѓање и отварање на Фондот за здравство за сите осигуреници и сите граѓани на Република Македонија, очекуваме покрај нивните поплаки сепак да достават и некои идеи или предлог решенија за некои проблеми со кои што се соочуваат, а тие нивни идеи и предлог решенија да бидат земени во предвид и да подобриме некои од процесите кои што во моментов ги спроведува Фондот за здравство. Период, сите заинтересирани осигурени лица ќе може да ги представат своите идеи и предлози по тешкоти со кои се соочуваат на стручните тимови на фондот. Во секоја подрачна служба ќе има задолжено лице кое ќе дава повратни информации за начинот како да се надминат одредени потешкоти со кои осигурениците се соочуваат, а се во надлежност на фондот. Оваа пракса се планира да се одржува до крајот на јуни. Жителите на Деброца се вратија во минатото и повторно ноките ги поминуваат без електрична енергија. Минатата година жителите на Деброца беа без електрична енергија од 11 до 18 часот еден месец. Зимата при пообемните врнежи од снег поради дефекти на електричната мрежа, жителите останаа без струја повторно подолг период. За сега, поради силен ветер, да се скршат два бетонски столбови и неколку бандери, со што домовите во Деброца се повторно во мрак. Жителите на Деброца повторно се соочуваат со проблеми со снабдувањето на електрична енергија. Во текот на вчерашниот ден имаше паднати бетонски столбови, кои минатата година ги постави ЕВН и неколку бандери. Се виде колку била квалитетна нивната инвестиција, вели градоначалникот Игор Трајковски. Тој додава дека се што било во надлежност на локалната самоуправа од страна на општина Деброца било направено, како што е помош со механизација, но за жал, како што вели градоначалникот, проблемите не се решиле. Апелирам да си преземам мерки во иднина ова да не се дешават. И април месец дојде, при најмало невреме, повторно сме без електрична енергија. Значи, жителите се крајно револтирани и можни се и протести. Затоа апелирам до надлежните да си преземат мерки за во иднина да не се дешават ова.
Не е дозволиво во овој век да имаме прекин на снабдување со електрична енергија, бидејќи во Дебрца имаме 4 хидроцентрали и при собствено производство на електрична енергија да сме без струја. Ова го немало и пред 50 години, вели Трајковски. Ние како општина Дебрца веќе спремаме едно писмо, значи детално со сите прекини на електрична енергија во изминатиот период. И ќе го испратиме до владата на Република Македонија, до ЕВАНА и Комисијава за енергетика. Како локална самоуправа не можеме да функционираме во вакви случаи. Не можеме да ги слушуваме граѓаните. Проблемите со електрична енергија создаваат прекини во наставата, поштата во Белчишта, амбулантата. Минатата година жителите месец дена немаа струја во период од 11 до 18 часот. Тогаш ЕВАНА инвестираше во мрежата, но за жал се покажа колку е квалитетно тоа што го направија. Ме интересира дали вакво нешто може да се случува и во Аустрија, бидејќи оваа компанија е австријска фирма, па прашувам дали таму би простиле вакви грешки при редовно плаќање струја да се отсечени, вели градоначалникот Трајковски. Општина Дебрца, поголемото невреме кое ја зафати, се соочува со проблем во снабдувањето со електрична енергија. Портпаролот на ЕВАНА Атанас Ковачевски објаснува дека нивните екипи се на терен и работат на отстранување на настанатите дефекти и дека цела Дебрца до крајот на денов ќе добие електрична енергија. Екипите на ЕВАНА на терен во општина Дебрца. Портпаролот на ЕВАНА Атанас Ковачевски во телефонскиот разговор за О2 телевизија објаснува дека големото невреме кое го зафати овој регион предизвика проблем во снабдувањето со електрична енергија. Тој додаде дека екипите работат на санација на дефектите и дека скоро се е санирано. Дел од населените места што вчера добија електрична енергија, другиот дел од дефектите денеска се отстрануваат. Скоро сите се отстранети, воспоставен е нормален режим на снабдување со електрична енергија, освен уште еден дел од Горна Дебрца, кој се очекува во наредниот период или во следниот неколку часа да биде отстранен дефектот и да биде пуштен напон и таму. Портпаролот на ЕВАНА истакна дека од голема важност им била помошта која им ја овозможил градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски, кој им обезбедил механизација за тешко пристапните делови каде имало дефект на двата далеководи и два бетонски столбови. Силниот ветар и тешкиот воден снег предизвикале кршење на гранки Великовачевски. Инаку, големото невреме, тешкиот снег предизвика кршење на гранки и паѓање на дрва на далеководот. Двата 35 киловолтни далековода на ЕВАНА Македонија беа во дефект поради кинење на каблите или на проводниците. Нашите екипи постојано се на терен кога има потреба со цел снабдувањето со електрична енергија да се одвива непречено и постојано, вели портпаролот на ЕВАНА. Утре од 11 до 12 часот на Средсело во Пештани ќе се одржи великденска продажна акција по повод на големиот христијански празник Великден. Ова акција се одржува трета година поред, а иницијатори за истата се членовите на Советот на родители при Основното училиште Светина Мохрицки од Пештани. На продажната акција ќе се продаваат изработки кои се изработени од учениците од ова училиште, заедно со родителите и наставниците. Паричните средства ќе бидат наменети за уредување на училиштето и набавка на нагледни средства за потребите во наставата. Во исто време ќе бидат одржани продажни акции во подрачните училишта од ова училиште во село Конјско, село Елшани и село Трпејца. Доколку не послужи времето, ова акција ќе се одржи во холот на училиштето во Пештани, најавуваат од училиштето. Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството работна единица Охрид ги посети земјоделците од Горно Лакочерей. Целта на посетата беше да се едуцираат заинтересираните индивидуални земјоделски производители за тоа што нуди програмата за земјоделци. Билјана Ѓорчевска од Агенцијата за развој на земјоделство истакна дека заинтересираноста за ИПАРД програмата моментално е многу голема и дека секој земјоделец сака да си обнови својата механизација за развој на земјоделските производи. Посета и предавање на земјоделци во руралните средини за ИПАРД програма. Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството, работна единица Охрид, континуирано ги посетува населените места во Охрид и општина Дебрца со цел да ги информира земјоделците дека стартува ИПАРД програмата. Наша задача е да ги едуцираме заинтересираните земјоделски производители, да ги информираме каква е оваа програма и што им нуди програмата за земјоделците. Истакна за О2 телевизија Билјана Ѓорчевска, советник во Агенцијата за
потекнување на развој на земјоделство од Охрид. Имаме три мерки, од кои првата 101 мерка е модернизација и инвестиција на земјоделски стопанства. Тоа значи дека земјоделците може да аплицираат за набавка на нови трактори и приклучна механизација. Втората мерка е 103, односно таа се однесува на маркетинг и преработка на земјоделски производи. Билјана Ѓорчевска додава дека оваа мерка е диверзификација и развој на руралните средини, односно развој на селскиот туризам. Програмата е интересна затоа што имаме кофинансирање од владата на Република Македонија до 65%. Ако се работи за млад земјоделец, а инвестицијата е во рурално подречје, тогаш имаме до 65% повраток на инвестицијата. 75% имаме во населените места каде имаше поплави и природни непогоди, истакна Ѓорчевска. Земјоделците од Горно Лакочери задоволни од ИПАРТ програмата. Да, ние сме корисници, имаме веќе добиено трактор и атомизер и сега имаме поново аплицирано и за други приклучни машини и ние сме задоволни од ова програма и со ИПАРТ-ов. Дозволено беше тоа и до 60% првиот пат, а сега ќе видиме. Ѓорчевска додаде дека за ИПАРТ може да аплицираат сите физички и правни лица, како и регистрираните земјоделци. Од агенцијата додаваат дека заинтересираноста е прилично голема, затоа што секој земјоделец сака да се обнови механизацијата. Пресконференција во СДСМ Охрид. Координаторот на Советничката група на СДСМ запраша која е причината локалната самуправа да одлучи одржувањето на јавното осветлување да се изврши со помош на јавно-приватно партнерство со фирма од Чешка. Стојановски додава дека не е логично средствата кои ќе бидат вратени да не се слеат во општинскиот буџет и наместо тоа овие средства во текот на 15-те години, колку што ќе трае ова инвестиција, да одат за приватната фирма. На денешната пресконференција одржана од страна на Обштинската организација СДСМ Охрид, координаторот Јован Стојановски зборуваше за јавното приватно партнерство за јавно осветлување во Охрид. Тој истакна дека донесена е одлука оваа инвестиција да се овозможи со јавно приватно партнерство, но не е логично да се зема партнер бидејќи поволностите доколку оваа инвестиција ја направи локалната самоуправа самостојно се повеќе кратни. Аргументите за исплатливоста на инвестицијата во јавното осветлување се прикажани во физибилити студијата која беше изготвена и која е лесно достапна за сите граѓани и можат сите граѓани да се уверат во податоците кои што се содржани во таа физибилити студија. Според физибилити студијата, ова инвестиција која е предвидено да трае 15 години и за истата ќе се вложат 3,5 милиони евра. Бенефитот се чисти 5 милиони евра кои би влегле во општината, истакна Стојановски. Од тука и произлегува прашањето зошто локалната се одлучи на чекор со јавно-приватно партнерство, додава тој. Зошто ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Бакрачевски не обезбедија средства самата општина да ја реализира оваа инвестиција која за брзо време ќе врати дополнителни средства во општинскиот буџет. Од Обштинската организација СДСМ Охрид запраша и кој е собственик на оваа фирма од Чешка. Дали за ова нелогична економски неоправдана сделка стои македонски државјанин, праша координаторот Стојановски, кој додаде дека може би и тоа е причината за ова јавно-приватно партнерство. По денешната пресконференција одржана од страна на Обштинската организација СДСМ Охрид со реакција од Обштина, сериозно сме загрижени, но не и изненадени од леснотијата со која СДСМ Охрид манипулира со јавноста, притоа изнесувајќи произволни бројки и податоци. Денешната пресконференција на СДСМ Охрид е уште еден од многуте обиди да се извртуваат фактите исклучиво за дневно политички потреби. Иако на самата семница на Советот на Обштина Охрид, градоначалникот Никола Бакрачевски одговори на дел од поставените прашања, сепак во интерес на јавноста, повторно ќе му одговориме на советникот Јован Стојановски. Постапката за јавно-приватно партнерство се одвива исклучиво согласно законски предвидените норми и критериуми без притоа да има можност за било какво влијание на поединец, партија или било каква групација. Целиот процес е заснован врз физибилити студија која согласно законот е усвоена од страна на Советот на Општина Охрид и представува водечки документ во процесот. Таму врз основа на економски показатели од страна на експерти направена е детална анализа во врска со овој процес. Сметката на општината е блокирана, а таа функционира со судски лимит кој се определува со судска одлука. Тоа
практично ја ограничува можноста при реализација на овој проект да се користат собствени средства или да се користи кредит од комерцијална банка, затоа што не постои банка која што би одобрила кредит на општина која работи со судски лимити и енормно задолжување, факт што на професорот по економија Стојановски требаше да му биде добро познат. Премногу паушален е податокот дека приватниот партнер ќе заработи неверојатна сума од 5 милиони евра, што економски невозможно и нелогично. Почитуван економист Стојановски, вие добро знаете дека за да се оствари ваков приход, приватниот партнер треба буквално да биде спонзориран од ЕВА на Македонија во делот на наплата на потрошена електрична енергија, односно да не плаќа струја, што секако е невозможно и надвор од здрава логика. Општина Охрид никогаш и во ниту една постапка не се откажала од приходите по основ на комунална такса за улично осветлување. Особено не во нечи интерес, тука Општина Охрид низ легална постапка за јавно-приватно партнерство тие средства ги инвестира, што практично и е основна намена на овие средства од буџетот, со цел градот Охрид да добие модерно осветлување и една за секогаш да се реши овој проблем за граѓаните. Договорот е предвидено да трае 15 години, период кога Општина Охрид би добивала 22,22% од вкупниот износ на комунална такса за улично осветлување, средства кои ќе може да бидат употребени во нови проекти од интерес на градот, а по истекување на договорот со целиот систем ќе стопанисува Општина Охрид. Градоначалникот Бакрачевски со својот тим и по донесувањето на одлуката од страна на Советот на Општина Охрид за избор на приватен партнер во овој проект, во фаза пред потпишување на договорот, се уште многу детално со вклучување на многу експерти од разни области ги разгледува сите параметри на евентуалниот договор за јавно-приватно партнерство. Одлуката секако дека мора и ќе биде во интерес на Охрид и единствено при донесувањето на одлуките се водиме од тој постулат. Премиерно вечерва ќе се изведе представата Вечера за глупаци од страна на актерската екипа на Народниот театар од Охрид. Покрај оваа вечер, представата е предвидено да се изведе јутре, бидејќи бројот на публиката е ограничен. Представата е во режија на Ирена Стериовска, а во главната улога е актерот Стрезо Стаматовски. Оваа представа ќе е петта премиера на Охридскиот народен театар. Актерската екипа на Народниот театар од Охрид со уште една премиера вечерва со театарската представа Вечера за глупаци од Францис Вебер во режија на Ирена Стериовска. Денешната премиера е комедија во која се зборува за еден обичен човек во најневообичаено попладне што може да се замисли. Главната улога во представата Вечера за глупаци игра актерот Стрезо Стаматовски. Покрај него во представата играат и Горан Стојановски, Јасмина Билалович, Филип Кипровски, Елизабета Стефановска и Павел Маслов. Сценографијата е на Стефан Спировски, а имите ги изработи Ана Каркулевска. Премиерното прикажување на представата Вечера за глупаци ќе биде во дводневен блок, денес и утре, имајќи предвид дека се работи за ограничен број публика од најмногу 67 лица. Оваа представа е петтата премиера на Охридскиот народен театар во периодот од септември до сега. Како што информира раководителот на театарот Горан Стојановски, во истиот период изиграни се вкупно 70 представи. Во Романија стопирани абортусите на ден Великден. Околу 30 гинеколози одлучиле да ги откажат абортусите за овој ден, за да не го вознемират Господ. Мариус Крајн, гинеколог и директор на локалната болница во Темишвар, изјавил дека за време на Великден и Божиќ нема да прават абортуси затоа што не сакаат да го вознемируваат Бога. Во Романија дневно се изведуваат по 250 абортуси во просек. Во оваа втора најсиромашна земја, во 2012 година, забележани се 88.000 абортуси, а 200.000 новороденчиња. Стопирани абортуси во Романија за време на големиот христијански празник Великден. За да не го вознемираат Господ, повеќе од 30 гинеколози во Романија одлучиле да ги откажат сите абортуси во неделата. Гинекологот и директор на локалната болница во градот Темишвар, Мариус Крајн, изјавил дека за време на големи празници, особено Светата недела и Божиќ, нема да прават абортуси бидејќи сметаат дека не треба да го вознемируваат Бога. Во просек во Романија се изведуваат по 250 абортуси дневно. Тој додава дека во Романија абортусот се смета како контрацепционно средство и дека има најголема стапка на абортуси во Европа. Абортусот бил забранет во Романија за време на владењето на Николае Чаушеску, а по неговото убиство во 1990 година абортусот е легализиран. Таа година се извршени 992.000 абортуси, три пати повеќе отколку што се родиле деца. Во 2012 година имале 88.000 абортуси и 200.000 новороденчиња. Пред спортските вести уште една информација од дневниот билтен на СВР Охрид.
Имено вчера, 6.4, во селото Косел Охрид, непознат сторител со насилно отворање на влезната врата, извршил тешка кражба во куќата собственост на 53-годишниот ИТ, при што одзел околу 10.000 евра, а потоа го напуштил местото. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Ракометарите на Охрид, првиот надпревар од плеаут лигата, ќе го одиграат утре со почеток од 16 часот против Работнички во Скопје. Додека на ждрепката за купон на Македонија, Охридјани во групата ќе бидат во друштво на Вардар, Борец и Прилеп. Денеска поитно закажаната седница на Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија, предводникот на националниот тим Бошко Гюровски и официјално го напушти селекторското место, откако доживеа дебакал на надпреварите во квалификациите за Европското првенство во Франција во 2016-тата. Во одва и за единствениот надпревар синоќа од рамки на најатрактивната кошаркарска лига НБА, а таму Бруклин го совлада Портланд и си ги зголеми шансите за пласман во плейоф над преварите. Утре по план не со почеток од 16 часот, охридските ракометари во Скопје ќе го одиграат првиот надпревар од плейоф лигата против Работнички. Дуелот беше планиран да се одигра викендов, но беше одложен поради настапите на македонската јуниорска селекција во Босна и Херцеговина. Гладиаторите веќе имаат обезбедено место во Суперлигата за наредната сезона и плеаут над преварите немаат никакво резултатско значење за Охриѓани. Односно, овие дуели ќе послужат како контролни надпревари и одржување на формата на ракометарите за престојните предизвици во Купот на Македонија. Кога сме кај Купот на Македонија, Охриѓани повторно немаа среќа. Имено по ждрепката, гладиаторите се најдоа во иста група со Вардар, Борец и Прилеп. Првиот испит за охридските ракометари во ова надпреварување ќе се вика Прилеп, а ако успеат да го совладаат, ќе се сретнат со победникот од дуелот меѓу Вардар и Борец. Надпреварите од оваа група ќе се играат на теренот од Вардар, кој важи како и најсериозен кандидат за освојување на пехарот од ова надпреварување. Во втората група силите ќе ги одмерат Лозари, Метаург 2, Пролет и Работнички. Во третата група ќе се сретнат Вардар јуниор, Зомимак, Преспа и Пелистер, а четвртата група ја сочинуваат екипите на Металург, Феникс, Текстилец и Радовиш. Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија денеска со почеток од 12 часот на итно закажаната седница ја разгледуваше досегашната работа на македонскиот селектор Бошко Гюровски, пошто согласно најавите и официјално се разделија со досегашниот представник на националниот тим. Дебаклот наречен Белорусија, загубените квалификации за пласман на Европското првенство и хаосот во репрезентацијата се доволни причини за збогум со Бошко Гюровски. Тој дојде на позицијата во јануари минатата година и по една година и 4 месеци дојде денот за разделба. Според информациите, македонската куќа на фудбалот ќе треба да му исплати 20.000 евра на селекторот за предвременото раскинување на договорот, кој беше до крајот на овој квалификациски циклус. Синоќа во најатрактивната кошаркарска лига НБА се одигра само еден надпревар. Бруклин на домашен терен во Барклис центарот го пречека тимот на Портланд и во 77-миот надпревар сезонава успеа да им го нанесе 27-миот пораз. Со овој триумф играчите на Бруклин ја остварија 36-та сезонска победа и моментално се наоѓаат на 7-мата позиција на табелата и место кое води до плейоф надпреварите. Централниот играч Брук Лопес беше најзаслужен за синоќешната победа на Нетци, постигнувајќи 32 поени на кои додаде 9 скока и една асистенција, додека Дерон Вилјамс реализираше 24 поени, 6 скока и 10 асистенци. Во тимот на Портланд, а воено и на надпреварот, најефикасен беше Дамијан Лилард, кој запиша 36 поени, 4 скока и 2 асистенци. Надпреварот заврши со резултат од 106-96. Студено време е и денеска, значителен пораст на температурата и стабилизирање на времето. Метеоролозите најавуваат од четврток. Од петок започнува период на сончево и топло време со пораст на температурите. Ке дува умерен северен и северозападен ветер, а во западните предели ке дува умерен североисточен ветер. Утринските температури ќе се движат од 0 до 8 степени, а максималните од 10 до 19 степени. На одва следува метео.
Почитувани, го следевте второто издание на Дневникот на О2 телевизија. Изборот на филмската редакција за вечерва е филм од Барбароса. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.